познае со сите овие дела, значи кои што сметам дека се значајни за македонската култура. А дише ли културната политика во мултиетничкиот карактер на нашето општество? Како Министерство за култура, ние имаме посебна управа за унапредување на заедниците, на културата на сите заедници во Република Македонија. Водиме доста грижа, големена грижа, значи за унапредување на културата на сите заедници. Се разгледуваат, значи целосно сите проекти во таа насока и сепак сакам да кажам, значи со формирањето на таа управа навистина даваме допринос, значи во унапредувањето на мултикултурниот карактер на државата. Значи со поддршката на тие проекти и со поддршката на сето она што се реализира во таа насока. 35 скулптури веќе се распоредени по градот Скопје. Мислам дека се очекуваат уште последните две да бидат поставени. Дали можам да ве прашам, дали пак ваква урбана градба и урбана култура може би не е атрактивна за Тетово, за Битола и за некои други градови? Не, како не. Мислам, скулптурата како решение, навистина, ние правевме анализи, голем број на анализи пред да започнеме со реализација на овој проект. И навистина можам да кажам дека скулптурата како решение многу беше маргинализирана во нашата држава. Да. Мислам дека затоа и конкурсот кога беше објавен значи се со цел да секој кој што е од таа област, кој што има креативна идеја, сака да допринесе, бидејќи имаме ние и млади автори кои што многу е значајно да му се даде можност да изработи скулптурите, а да биде презентирана нели во централното градско подрече. Врз основа на таа иницијатива анализа беше и објавен конкурсот и ми е навистина многу драго што многу млади уметници дадоа допринос на овој конкурс и што многу нивни дела како скулптура, како решение се поставени во Централното градско подрече. Тоа беше еден прва иницијатива од наша страна, но како што кажавте, значајно и во другите градови да бидат поставени вакви скулптури. Имаме голема број на посетеност, како да ви кажам, во викендот од страна на граѓани од Тетово, од Битола, од Крушево, кои што доаѓаат и навистина се воодушевуваат и се сликаат. Значи, многу е добро што веќе ќе постои еден однос на граѓанинот кон скулптурата како едно скулптурално решение. А тие скулптури, знаете, во голем број држави ги има, го красат градот и така натака. Ние, како што кажавте, веќе ги поставивме. Историјата ќе го каже. Да, сите скулптури остануваат уште две, тоа се три врби во реката Вардар, бидејќи тука треба и посебни режими околу водостојот и така натака, и посебни проекти, и скулптурата Порта, така да тие верувам дека следната година ќе бидат поставени, а останатите веќе се сите поставени. Една од клучните препораки во сферата на културата што се однесува од Европската комисија е да се стави ред во доменот на пиратеријата, во музичката, во филмската, аудиовизуелната индустрија. Значи, ја само морам, може би, некогаш и сум ја споменала, веројатно сум ја споменала, останува запаметена она реченица на еден наш познат композитор кој вели дека заработив само еден денар од својата веќе епохална Evergreen мелодија која и ден денеска се слуша. Искрена ќе бидам, јас уште по доаѓањето на ова место, на оваа функција, остварив многу средби и контакти и со медиумите, и со колективните сдруженија, и со авторите. Значи, во делот зборувам на Законот за авторско право и сродни права, бидејќи сепак пиратеријата не е само во надлежност на Министерството за култура, знаете, има и координативно тело каде што заедно со Министерството за внатрешни работи, нели, пак ќе кажам и тука е многу битно да имаме еден заеднички приот, бидејќи секоја институција сама за себе не може да го реши тоа прашање, значи мора неколку институции како Министерство за култура, на Министерство за внатрешни работи, координативното тело што е за интелектуална собственост, нели, за уништување на пиратеријата, која што ја среќаваат на секаде, и така натака, потоа исто така Министерството за економија треба стратегиски да се прииде кон решавање на ова прашање. Во делот на Законот за авторско право, ние имавме јавна трибина, значи, веќе сме во фаза на изработка на нов Закон за авторско право. Сега побаравме и експерти повторно од програмата ТАЕКС на Европската Унија, тие треба да пристигнат идната недела. Имавме јавна трибина и, како што кажав на почетокот, имав многу средби и со медиумите, бидејќи сите заеднички се вклучени во решавање на ова прашање. Значи, колективните здруженија,
нели медиумите кои што плаќаат спрема колективните, се слушна и забелешки на јавна дебата. И авторите. Мислам, од една страна, ние мораме, ке нас се случува да некои автори, место да ги заштитуваат своите авторски права, овде одат во други држави и ги заштитуваат авторските права. Знаете како, за ЗАМП се повеќе се вели дека се повеќе се збогатува од свадбите и од турбофолкот, отколку да ги штити интересите на самите автори. Значи, мораме ние во таа насока да работиме. И затоа пристапивме, значи, кон изработка на нов закон. Значи, тука се усогласувани со голем број директиви и регулативи нели на Европската унија и така натака. На трибината беа поканети од Европската комисија експерти, имаше и од сите медиуми, мислам до сите субјекти кои што доставивме покана, разговаравме и повторно ќе разговараме, се со цел да донесеме стварно квалитетен закон, затоа што според мене не е само законот да се донесе во пишана форма. Ако законот не се спроведува и не е спроведлив во таа насока, не сме направиле ништо. Затоа мораме навистина тука заеднички сите субјекти, и медиумите, и колективните здруженија, и авторите, и други засегнати субјекти, заеднички да поработиме на ова. Мене ми е многу драго што добивме и конструктивни забелешки, и од голем број медиуми кои што заеднички нели преку центарот ги доставија своите забелешки и со колективните здруженија и со авторите, и мислам сум убедена и навистина ќе дадам допринос да донесем еден квалитетен закон во ванас. Да прашам, што слушате вие? Што сакате? Добро, јас мислам сега многу и слободно време немам многу, да, но која уметност ти е како близка? Да, мислам, посетувам доста, ке кажам, концерти и од страна на сериозна музика, од страна на македонската филхармонија, навистина ми е драго и доста се релаксирам да присуствам на нивните концерти. Одам исто така во посета и на балетски представи, македонска опера и балет и други културни настани, нели, кои што се одржуваат. Уметноста ми е навистина, како да кажам, така посебно близка. Посебно, да, близка и се трудам, нели, во слободното време, навистина така и малце ја да се релаксирам, еве вака, и во посета на некои наши активности кои што се одржуваат во Скопје и се разбира дома така да се релаксирам со некоја музика. Така, можам ли да ве прашам? За политичарите и новинарите велат дека се мошне суетни. Вие деновиве бевте на изложба во Брисел, посветена на македонската култура со европска тема. Дали можам да ве прашам, дали може би владините функционери, па и премиерот, ги боли иронијата во културата и на телевизиската анимација? Не, добро, мислам, сепак тоа е секој, мислам, секој не вие. Така да мислам, карикатурата како форма е доста интересна во делот на изразување на голем број на, мислам, проблеми или некои активности кои што се случуваат и така натака. Јас на вистина тоа го прифаќам многу позитивно и ми е драго да има такви карикатури. Еве, изложбата беше многу позитивно прифатена и од сите посетители. Заедно со господинот Оли Рен ја отворивме и он беше воодушевен од сето тоа што беше прикажано преку карикатурата, преку таа форма. Ја мислам дека секој го сваќа тоа како нешто позитивно и добро. Можам ли да ве прашам уште од каде ви е истенчениот вкус? Дали може би имиджот и стајлингот се дел од професијата или личен избор? Сепак тоа е, мислам, како да кажам, мој личен избор. Јас секогаш сум се трудела максимално, мислам, да ми е битно прво себе си да сум задоволна од оно што го носам, нели, и од она како што изгледам. Така да, навистина, и во помалите години многу сум водела сметка во таа насока. И сакам да ве прашам, кога сте со премиерот на некој археолошки посети, имате ли резервна патика во возилото? Треба тоа стално да го немам. Не носам резерва, но сепак е вако од искуство, навистина треба да имам, бидејќи нормално тоа се локалитети и таму треба да се така натака, да. А она малку слободно време што останува, како го делите? Што вела дома? Па, како да кажам, многу е битно да имате подршка од страна на семејството, од страна на близките во она што го работите. Јас и предходно, и на универзитет кога работев, и предходно и други функции кои што сум ги вршела, навистина максимално